Ако на ова се додадат уште два многу значајни проекти за жителите на овој регион, а тоа се, и ја користам оваа прилика да се заблагодарам на сите советници кои што гласаа реконструкција на Кирил Печиновиќ гимназијата во вредност отприлика околу 50-ина милиони денари проект, донација од општествено одговорна фирма, но тука е и патниот правец кој што Тетово треба да го поврзе со Призрен, веќе е формирана работна група од наша страна, од македонска, од косовска страна, која што ќе работи и на овој проект. Така што важно е да се гради, Македонија да се гради, тоа е многу важно. За разлика од тоа како функционираше порано владата, кога Македонија се крадеше, оваа влада функционира во насока на интерес на граѓаните, односно да ја гради Македонија. Тоа е наша цел и тоа е наш приоритет. Уште еднашка дозволете ми на крај да изразам моја огромна благодарност и честитки и до градоначалникот, и до советниците, и до администрацијата во општина Тетово, до членовите на владата, до пратениците кои што доаѓаат од Тетово и од Полошкиот регион, кои што направија, еве, не само овој проект, туку и сите други проекти наскоро да станат реалност и да можат тетовчани и граѓаните од Полошкиот регион да ги користат. Еве, тука ќе